топката избега. Децата од нашата населба цел ден играа со една голема топка. Ја клоцаа, удираа и фрлаа. Таа леташе од рака в рака, паѓаше, скокаше. Така цел ден. Толку многу се измори што во себе немаше ни капка сила. Се расплака, скокна во грмушката и им се сокри на децата. Децата долго ја бараа, бараа и најпосле си заминаа дома. Тогаш топката реши да појде низ светот и да бара други другари, зашто не сакаше повеќе да си игра со децата. Со тажно срце, расплакани очи и изморени нозе, влезе во овошната градина, прво сретна едно големо румено јаболко. „Добар ден, румена топко. Дали ќе сакаш да си играме заедно? Знаеш, јас избегав од кај лошите деца. Јас не сум румена топка, јас сум овошен плод и се викам јаболко, јас сум вкусна храна на луѓето, а не сум играчка“, рече јаболкото. „Ох, не сум го знаела тоа, се извинувам“, рече топката и го продолжи патот. Малку потоа ја виде калинката и рече: „Здраво, црвена топко, гледај, тебе децата на главата ти ставиле круна како на принцеза, а дали сакаш да ми бидеш пријателка, да си играме, да скокаме? Прво да ти се претставам, се викам калинка, јас сум овошен плод, под мојата дебела кора има многу сочни црвени зрнца, тие зрнца се вкусна храна на луѓето. Еве, оваа прекрасно дрво е мојата мајка, таа ми ја подари круната. Многу се извинувам, но јас не можам да ти бидам другарка, јас не сум играчка. Драга калинке, те молам да ми простиш што досега не сум знаела ништо за тебе. До гледање.“ Така топката мораше да оди понатаму, и кога си помисли дека веќе нема никого да сретне, слушна разговор. „Хм. Гледаш ли, сосетке Тикво, во бостанов доскокала една топка.“ „Да, да, тоа е топка, а што бара таа овде?“ рече лубеницата. „Добровечер, големи топки. Како сте? Ве молам, примете ме кај вас да ви бидам другарка, да си играме во вашиот широк двор.“ „Добровечер, шарена топко. Се извинуваме, но ние не сме топки. Еве да ти се претставиме, јас сум лубеница, под мојата дебела корупка има сочен, сладок дел, а низ него семки. Луѓето многу ме сакаат кога имаат желба, во топлите летни денови, да се разладат“, рече лубеницата. „Јас сум сосетка на лубеницата, се викам Тиква, мојата кора е тенка, а внатрешниот дел е портокалов и сладок“, се претстави тиквата. „Ох, колку многу научив за вас. Сепак дури сега научив дека моето место е меѓу играчките на децата. А сега до гледање.“ Така топката се врати кај децата. „Еве ја нашата топка. Си дојде пак кај нас. Ајде да играме“, извикаа децата. „Пред да започне играта сакам нешто да ве замолам, да не ме удирате многу силно, да не ме фрлате многу далеку, зашто и јас имам душа. Ако не бидете внимателни кон мене, пак ќе ви се разлутам, ќе избегам и никогаш повеќе нема да се вратам. А вашите игри без топка не се ни убави, ни интересни.“ Децата и ветија на топката дека со неа ќе се однесуваат добро и пристојно. Ја зедоа во прегратка и силно ја гушнаа.